уштеден обид за едукација на младите роми. Овој пат како тие да се запишат на факултетите за медицински науки. Еден од центрите за ова е Битолскиот, каде невладината организација Баерска светлина продолжува со напорите за зголемување на едуциран кадровски потенцијал кај ромското население. Подготвување на 30 средношколци роми, кои што се четврта година ова учебна година, за полагање на државната матура и запишување на медицинските факултети во Македонија, а покрај оваа цел исто така зацртано е да се зголеми мотивацијата во ромската популација и да се зголеми бројот на едуциран ромски кадар во образовната, во медицинската сфера во Република Македонија. Финансири се Ромскиот образовен фонд и Институтот Отворено општество од Будимпешта, го спроведува Центарот за институционален развој. Искуството од минатите години го имаме со заразните болести и епидемиите кои владеат во населба Баер Битола. Ова е дури повеќе од корист за нашите, односно за целата ромска заедница, да имаме повеќе ученици, односно запишани на факултет, на медицинскиот факултет. Ги формираат трите центри во Македонија, кои пак ќе покриваат целата територија на земјата. Проектот ќе третира три општини, тоа се Тетово, Битола и Скопје, но тоа не значи дека другите средношколци роми кои што се надворот овие градови и општини не можат да учествуваат. Значи, овие града три, што ги споменав, тие се центрите каде што децата ќе присуствуваат на тие подготвителни курсови. Тоа значи дека во Битола ќе може да присуствуваат деца од Ресен, од Кичево, од Струга, од Охрид и така натаму, до Прилеп. Веруваат дека ќе успеат и во обезбедувањето на школарина за нив. Во иднина, неофицијално, нели, се знае дека ќе, штом се запишат на еден од медицинските факултети, ќе се стекнат со стипендија, меѓутоа за сега е ова неофицијално, така да се надеваме дека и тоа ќе се усвои, односно ќе имаме под предвид да излобираме ние како организација заедно со нашите партнери. Ќе почнат со подготовка за полагање на државната матура пред да може да се запишат на факултет.